Денеска пуштаме во употреба еден прекрасен нов детски парк кој што ќе може најмладите да го користат и од Нерези, и од Тафталиџе 2, но и од цел Карпаш, меѓутоа и оние повозрасните, бидејќи како што може да видите, има повеќе катчиња и за седење и за релаксирање. Она што јас го зборував уште во кампањата, сега пробуваме на дело да го реализираме, а тоа е заштита и користење на постојното зеленило и секако надградување и подигање на нови зелени површини, нешто што навистина може да ни помогне да имаме поубав, поздрав живот и да имаме почиста животна средина и почист воздух за дишење.